СДС и ДУИ ја продуцираа најголемата здравствена хаварија досега за жителите од источниот регион, рекоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ. 300.000 наши сограѓани кои гравитираат околу Штип имаат полоши услови за лекување заради СДС и ДУИ. А оние вработени што останаа ќе продолжат да работат во услови во кои не се во можност да пружат квалитетна здравствена заштита на граѓаните. 6 години СДС и ДУИ не ставија цигла на клиничката болница во Штип. Едноставно ставија приоритет на неодговорност, корупција и криминал на штета на пациентите од Исток. Највредниот и најголемиот проект во историјата на македонското здравство во Источна Македонија, на површина од 34.000 метри квадратни, за истата да овозможи здравствена заштита за над 300.000 жители во Штип и регионот, го претворија во споменик на неодговорност кон сопствениот народ.